Штипскиот второлигаш Брегалница ја имаше првата прозивка, на која се јавија 26 фудбалери. И идната сезона клубот продолжува со една идеја: пласман во Првата фудбалска лига. Ги најавуваме амбициите, како што знаете и самите, за влез во Прва лига. Знаеме дека Брегалница заслужува да гледа Прва лига, штипјани заслужува да ја бодат Брегалница во Првата лига, така да очекуваме една напорна сезона во која ќе имаме конкуренти во екипите на Борец, Тиквеш и екипата на Китго, кои мислам ќе бидат конкурентни за тие први две позиции. Меѓутоа, ние како раководство ги преземаме сите чекори да се бориме за тоа прво место. Припремите им се надевам дека ќе се одвиваат на едно многу високо ниво, за разлика од претходните 6 месеци, каде што, да не кажам, тестиравме повеќе млади играчи, ќе остане тоа и во наредниот период во пракса, ќе и се дава шанса на младите играчи, но сепак увидовме дека претходните 6 месеци ни недостасуваат тие малку поискусни играчи. И оваа година мислам дека втората лига ќе биде поквалитетна за разлика од претходната година. Значи, три-четири екипи ќе атакуваат на влез во Првата лига. Мислам дека ние оваа година ќе бидеме доста поквалитетни од претходната година. Еве, веќе имаме нови три засилувања и уште со три-четири мислам дека ќе бидеме доста конкурентни. На пресконференцијата беа покажани и дресовите, а беа представени и новите засилувања од минатата недела. Првата контролна средба Брегалница ќе ја има за 10 дена, на 15 јули со прволигашот Академија Пандев. На 21 јули ќе се сретне со дисквалификуваниот второлигаш Осогово, 6 дена подоцна, на 26 јули, ќе одигра натпревар со екипата на Трепча од Косовска Митровица, на 28 со Трим Друм, на 31 јули со Гостивар, а за 11 август е планирана средба за која сѐ уште не е договорен противник.